Јавна дебата да водиме со поединци кои што зафатиле позиции, не се мрдаат, со кран не можеме да ги помрстиме од таму. Седат грчевито, се борат за фотељата, малку им се 3000, сакаат 5000 евра плата месечно. Ти си претседател на влада кој што го определува буџетот за судиите. Ти си највисокиот орган на извршната власт. Они не викаат, види, лицето Христијан Мицковски, они викаат претседателот на владата Христијан Мицковски. Не те нападнале, туку реагираат. Затоа што тоа е еклатантно мешање во нивната работа и вршење на притисок врз нивната работа, твоите изјави. Имале пролив, имале добиено, ги болел стомакот, ова не знам што. Тоа да те потсетам што збореш. Сега со кран не си можел да ги дигнеш. Тегна. За уши ќе си ги тегнал. Не може со кран да ги тегне. Како бе? И што мислиш ти, претседателот на владата ќе го збори тоа? Значи, според мене владата ќе го збори тоа. Него судија. И судиите нема да ти реагираат. Чекај бе малце, па нормално дека ќе ти реагираат. Ужива таму. Ти, како лицето Христијан Мицковски од дома, без функција, збори што сакаш, никој нема ти реагира. Ама како носител на функција, од која што зависат одлуки, нормално, тоа не е напад, тоа е реакција. Не се плаши. Многу нежни сте на се.